Британската амбасадорка во земјава Рейчел Галовеј ги посети девојчињата од женскиот фудбалски клуб Тиверија, кои пред стартот на Европското првенство во фудбал заедно со општина Струмица ја почнаа кампањата „Да и девојчињата играат фудбал“, за да ја промовираат родовата еднаквост. Како страствен љубеник во спортот и фудбалот, амбасадорката на малите фудбалерки им кажа да не се откажуваат од сонот да бидат дел од големо спортско натпреварување. Да, девојчките играат фудбал. Yes, girls can play football. Да, девојките можат да играат фудбал, девојките можат да бидат и амбасадорки, девојките можат да работат и во владата, девојките можат се. Затоа, додека играте фудбал денес, размислувајте за тоа, дека можете да постигнете сѐ во животот. Today, remember that. А негова цел е подигање на свеста за рушење на бариерите и предрасудите во врска со фудбалот, но и со сите други навидум нетипични спортови за женската популација. Успесите што во последните неколку години ги постигнува женскиот фудбалски клуб Тиверија се само потврда дека сме успеале да покажеме и докажеме дека фудбалот не е само машки спорт. Галовеј кажа дека на Европското првенство ќе навива за Англија, а на македонската селекција ѝ посака многу успех во дебитантскиот настап. So, I think I'm going to have to say England. Секако, мојот омилен тим е Англија, бидејќи тоа ми е домот и таму ми е срцето, но сум многу возбудена што ќе имате и вие можност да играте и се надевам дека ќе стигнете толку далеку да дојдете и вие во Англија. I think Croatia are looking good. Хрватска има добри изгледи, но очигледно Англија. But England, obviously England. Фаворит. Па добро, јас ќе навивам за Македонија секако, а фаворит, не знам, јас сум љубител, да кажеме, на португалскиот стил на игра или така, отприлика тие ми се некои фаворити, Холандија, можеби, оние школи, не знам, поспецифични кои јас лично повеќе ги сакам или ми даваат некој поатрактивен фудбал за мој вкус. Четириесетина девојчиња од женскиот фудбалски клуб Тиверија со играње фудбал испратија порака дека не треба да има предрасуди во спортот.